Лингвисти испратен на сајм за автомобили. Патувања за лично задоволство на место за странски инвестиции. Сметките за репрезентација и за патувања класифицирани со забрана за јавно објавување. Зошто министрите за одбрана и за надворешни работи сметале дека нивните службени патувања треба да бидат државна тајна за граѓаните? Тие во никој случај не можат да бидат класифицирани информации. Пиши бриши во Министерството за одбрана на два дена пред смената на министрите. Поништена набавка на воена опрема со израелска фирма. Министерот набавувал, иако генералите и АРМ имале поинакви потреби. Кои се сделките вредни 82 милиони евра и кои ги договарал? Гледајте Код со Снежана Лупевска Созен. Во недела во 19:40 по вчерашни новости.